Добрий день, милі наші приятелчиня і фанови на вашата умилена емісія «Звезди і приказни», која секој втор ден си ја гледаме 4 пати во денот на нашата најубава наша ТВ. Така не ли? Да, да. Ова се звездите, најмалите звезди на наша ТВ, кои што се облечени во своите зимски униформи и се секогаш расположени да не дружат и да ми помагаат со сите теми и содржини кои што јас ги предвидов за сезоната есен-зима. Пред неколку емисии споменавме и представивме една колекција, кога зборувавме за колекционерството, тоа беше, ако добро помнам, колекцијата на Матеја, каде што ви ја представивме во една кутијичка сите оние тракатанци за девојче кои што се со ликот на Hello Kitty, она сладко маче покрај колекциите на Анджела кои што ги представивме со конјчиња, но зборувавме за Hello Kitty. И признавме, најискрено ви признавме дека ние сме Hello Kitty манијаци, така нели? Да, да. И најдовме едни податоци кои што датираат за потеклото на Hello Kitty. Еве го тоа маченце, покажи го вака и исправи го тука да го гледаат другарчињата. Она мачето кој што ги освои не само девојчињата, туку и нивните мајки и цели семејства. Сакаме да ги споделиме со вас податоците за потеклото. Од каде потекнува оваа голема фама за мачето Hello Kitty? Значи, Hello Kitty, верник, измислен од јапонската компанија Sanrio. Ликот на ова симпатично маче, да, е дело на јапонската дизајнерка Йоко Шимизу. А вистинската Hello Kitty пак секогаш носи црвена панделка на десната страна на главчето. Ова маче за прв пат се појавило на еден паричник во 1974 година, значи речи се полни 40 години луѓето живеат со ова сладко неодоливо маче. Ова маче стана вистинска звезда откако во 1976 година за прв пат се појави во Америка. Во Соединетите Американски држави, а кој друг, ако не американците, ќе направат вистинска кампања со ова сладко маче. Јапонската бобтел мачка е инспирација да се создаде ликот на Hello Kitty, а таа е дел од јапонската каваи култура со која се величи убавината на животните. Денес во светот може да се купи, речи се, се со ликот на ова маче, започнувајќи од облека, до накид, до школски прибори, сликички, балетанки, дури балетанки, чевли, патики, потоа компјутерски делови, значи од еден маус, па до цели автомобили за деца се направени и дизајнирани. Значи, тоа нема граници до каде оди оваа Hello Kitty манија. Имаме уште податоци ние за мачето во светаните филмови, сега ќе ви зборуваме. Значи, ова е мачето која постојано ние го гледаме и на телевизија, кај нас се уште не, но се надевам дека и кај нас ќе почнат да се емитуваат светаните филмови со Hello Kitty, ќе ги чекаме? Да. Да. Ви носи, значи, ги имаме на многу наши маечки пижами, што ти не, и тоа е многу препознатлив лик. Кога го споменуваме нејзиното име, на милиони девојчиња во светот им доаѓа убаво на душичката. Вистинското име, сега да ви го кажам, знаете кое е вистинското име на Hello Kitty? Вистинското име е Kitty White. Kitty White, во тоа ќе повериме кога ќе почнат филмовите, а родена е во едно лондонско предградие на 1 ноември некоја си таму година. Висока е околу вака 5 јаболка наредени едно врз друго, а тешка така не повеќе од 3 јаболка, просечни јаболка заедно. Така толку некаде вака му доаѓа од прилика. Значи таа е вредна и многу така со убави манири и љубезна мачка. И е многу блиска со својата сестричка. Знаете како се вика нејзината сестричка? Мими. Ако ја прашате што најдобро знае да работи, таа ќе ви рече дека е одлична во правење колачи и пита со јаболка. Со оглед на тоа дека се уште е мала за да оди на училиште, нејзини омилени предмети и се англискиот, ликовно, музичко, а хоби и
сладки работи и така постојано со нејзината сестричка Мини во филмот тие прават многу сладки кукис, тие колаченца и се многу вредни, многу љубезни и многу, да ви кажам, принцези помагаат по дома. Дали вие принцези помагате по дома? Да. Да? Сигурно? Да. Кога ќе да проверам јас вас? Дали помагате по дома? Да. Да? Значи тоа ќе го направиме некој следен пат и ќе ви го покажеме. Лично ќе се уверите колку тие помагаат по дома. И уште на самиот крај, кога веќе зборуваме за сладкото маче Hello Kitty, знаете ли по што се разпознава оригинал од плагијат маче Hello Kitty? По тоа што на оригиналното маче секогаш на десната страна е китката, а на плагијатот мора да ја биде од левата, инаку нема да го пуштат во продажба. Значи, кога купувате, купувајте оригинали. На десната страна нека ја биде китката, па што сака нека биде. Ете толку за китките и за сладките мачиња и за сите дадички кои што помагаат по дома. Браво за вас! Ке не дружите сигурно и нас некој пат, кога ние ќе ви демонстрираме колку сме вредни. Не само вака на телевизија, да не видите дома колку сме вредни. Но